Рождеството на Пресвета Богородица, меѓу народот познат како Мала Богородица, е еден од поголемите празници кои што ја прославуваат православните христијани. Во православната црква, односно, се прославува на 21 септември. Во пресрет на овој ден во вечерието овде во Скопската црква, Рождество на Пресвета Богородица, кое што го носи името на утрешниот празник, треба да пристигне чудотворната икона на Пресвета Богородица Троеручица директно од Света Гора, ќе има празнична благослужба, зашто пошто ќе се изврши литија со иконата низ градот. Но за сето ова, што значи донесувањето на иконата од Света Гора овдека во оваа црква и за значењето на празникот, разговараме со отец Спасе. Отец, ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете гостин во вестите на телевизија 24. Најпрвен околу значењето на празникот. Овака, во православната црква се празнуваат само три родендени: Рождеството Христово, Рождеството на Пресвета Богородица и Рождеството на Свети Јоан Крстител, најголемиот пророк помеѓу луѓето, на спојот меѓу Стариот и Новиот Завет. Обично се празнуваат деновите кога сите свети оци и учители на црквата и маченици и така натаму преминале од овој свет на оној свет. Рождеството на Пресвета Богородица се празнува денес како еден од првите празници во богослужбениот циклус на Светата Црква. Имено, пред 7 дена, на 14 септември или 1 септември по стар стил, беше почеток на новата богослужбена година во Православната Црква и еве прв значен празник е токму Рождество на Пресвета Богородица, преку која Второто лице на Света Троица, Господ Исус Христос, Синот Божи, прими човечко тело и ја започна својата мисија овде на земја, меѓу нас луѓето. Овој храм овде, што е зад нас, е посветен токму на овој празник, Рождество на Пресвета Богородица, и ние веќе неколку десетина години, токму на денешниот ден, по вечерната богослужба, организираме литија во центарот на градот. Еве, оваа година, по Божја промисла, и имаме таа чест да добиеме копија од оригиналната чудотворна икона Пресвета Богородица Троеручица, која ќе биде овде изнесена, ќе биде носена на литијата, и потоа ќе остане во овој храм. Сега не знам дали конкретно ви интересира за значењето на оваа икона. Историјатот на оваа икона е доста обширен. Ќе се обидам во кратки црти, во интерес на времето, да објаснам кои се најбитните моменти во врска со оваа икона. Оваа икона датира од 7 век, крајот на 7, почетокот на 8 век, и била во собственост на светиот отец и учител на црквата Јован Дамаскин. Тој, како што и кажува самото име, по потекло од Дамаск, Сирија, член на Антиохиската црква. Во тоа време, додека живеел тој, за жал, цела Сирија подпаднала под арапско робство, кои веќе биле муслимани. Калифот кој што бил одговорен за Дамаск и околината, по име Валид, за да може да управува без никакви проблеми со христијанското население, го земал Свети Јован, кој тогаш бил обичен мирјанин, но голем верник и образован човек, како советник за односите, нели, со христијанското население. Отец Спасе, јас ви благодарам што одвоивте време и сте дел од ова гостување на телевизија 24 во Вестите. Уште еднаш ви благодарам. Ви благодарам уште еднаш. Овде предлагам да ги погледнеме пораките од верниците кои што ги снимивме пред самото вклучување. Многу години нека ние и за денешниот празник за Мајка Богородичка ја чекаме, еве, со малите сеа. И он има желба што сака да покаже. Денеска ќе пристигне икона. Да, па затоа ќе ми денешниот ден за Мајка Богородица. Колку е значајна таа икона за црква? Па многу, многу. Мајка Богородичка, шо и кад здравје, среќа, мир да дава, тоа е најважно. И оставаме на нив.
Инако само да напоменеме дека празнувањето продолжува и во текот на утрешниот ден кога и е празникот, односно кога се празнува 21 септември, ќе се ослужи Света архиерејска литургија на која ќе чиноначалствува архиепископот Охридски Македонски господин Стефан во служење на архиереј и свештено служители на Македонската православна црква. Ние остануваме овде да го проследиме настанот, секако ви најавувам уште едно линковско вклучување во текот на емисијата Аргумент во студио.